14. juli 2016. godina. Обид за државен удар во Туркија. Вооружените терористи тргнаа врз собствениот народ. Не бирајќи средства да ја остварат својата долгогодишна цел. Рушење на државниот поредок и соборување на власта која ја избрале граѓаните. Таа ноќ се убиени 251 лице, а ранети 2734 лица. Знаете ли како водачот на терористичката организација ФЕТО, Фету Ангюлен, го осмисли планот за стекнување моќ со обидот за неуспешниот државен удар на 15. јули 2016. година? Гюлен девлети еле гечирме пешиндедир. Девлети еле гечиререк халифелиги илан етмек. Dünyayı sırtınıza alıp taşıyabilecek güce ulaşacağınıza ne kadar, o kuvveti temsil edeceğiniz şeyler elinizde olacağına kadar, Türkiye'deki devlet yapısı ölçüsüne göre bütün anayasal mühendiselerdeki güç ve kuvveti cephenize çekeceğiniz ana kadar, her adım erken sayılır. Иако таа ноќ светот го виде вистинското лице на ФЕТО, за да ги разбереме начините на делување и формирање на паралелните структури на оваа терористичка организација, ќе мораме да влеземе подлабоко во материјата. Водачот на терористите Фетулах Гюлен најпрвин основаше организација која ја нарече Хизмет, односно сервис кој се прошири ширум светот. Турските власти, по неуспешниот државен удар, оваа организација ја прогласија за терористичка ФЕТО. Незиниот религиозен призвук му обезбеди силни и посветени следбеници, што му овозможи да тргне со реализација на планот кој е откриен во 2016 година. За да ги реализира своите планови, мораше да има луѓе. За да сватиме од каде му се луѓето, мораме да се навратиме во 70-тите години од минатиот век. Се започна во 1976 година, кога Фетулах Гюлен го отвори првиот студентски дом. Средношколците, кои сакаа да го продолжат образованието на факултет, мораа да одат на приемен испит. Пред поаѓање на испитот, одеа на подготвителен курс во образовните организации под контрола на ФЕТО. Таквите курсеви, структурите на ФЕТО ги одржуваа во своите организации во кои се одвиваа подготовки за приемен испит за студирање. За посетување на овој курс, учениците требаа да извојат финансиски средства. В сушност, мораа да платат. Ова на терористичката организација и донесуваше голема финансиска корист. ФЕТО создаде свој паралелни келии со испраќање прашања од приемен испит на оние студенти кои ги сметаше корисни за своите редови, а кои подоцна ќе станат членови на терористичката организација. Ова беше само еден од начините на кој ФЕТО ги регрутираше членовите и изгради организацијска пирамида. Студентите кои ФЕТО ги одбра, предходно посетуваа курсеви со помош на структурите на терористичката организација, полагаа испити, а потоа се вработуваа во државни институции и организации и така стануваа дел од паралелните структури на ФЕТО. На многу членови, особено на оние кои се инфилтрираа во институциите, кажано име да ги напуштат верските обврски за да се избегне откривање на идентитетот, односно фактот дека се дел од организацијата. Уларин намаз кулмаси јасак. 2. İçki içmesi serbest. 3. Hiçbir açık vermemeleri için diğer subaylar ne yapıyorlarsa aynısını yapmak zorundalar. Откако регрутите биле позиционирани, од нив е побарано да ја вратат на организацијата, преку донирање на 10-20% од своите плати. Ова не беше ограничено само на членовите во Туркија. Во текстот кој го објави Вашингтон Пост, жена сведок вели дека нејзиниот маж Турчин бил вклучен во движењето на Гюлен и дека турските учители во училиштето во Охајо морале да предадат 40% од своите плати во тајниот фонд кој го користи движењето. За разлика од делувањето на подрачјето на Туркија, ФЕТО во странство е активен на поинаков начин. Активностите во странство ги спроведува преку приватните училишта. Оваа терористичка организација ја искористи позицијата на државата на меѓународен план, како и довербата и пријателството на Туркија за етаблирање на коледжите во странство. Во овие приватни средни училишта најчесто учат деца на богатите луѓе, бизнисмени, но и политичари, бирократи и јавни личности, преку кои ФЕТО го јакне своето присуство и влијание во странство.
Токму од тие причини, турските функционери предупредуваат дека фето е закана не само за Туркије, туку и за секоја земја во која се присутни и ги остваруваат своите активности. Со години, бројот на гюленовите училишта ширум светот порасна на повеќе од 1000. Училиштата се наоѓаат во Европа, Азија, Африка, Океанија и во Јужна и Северна Америка. Еден човек контролираше се. Фетулах Гюлен, кој од 1999 година живее во Пенсилванија. Во Соединетите Американски држави постојат повеќе од 100 образовни установи на Гюлен. Ги посетуваат голем број ученици. Бројни установи се доведуваа во врска со криминалните активности. Американските медиуми во повеќе наврати укажуваа дека од буџетот на САД на годишно ниво на име на управување на образовните установи на организацијата ФЕТО се издвоени значителни парични средства. FBI од 2013 година води низа истраги за нерегуларностите, корупцијата, местење тендери и фалсификување документи во овие училишта. Турските власти предупредуваат и на установите поврзани со ФЕТО, чии структури се застапени на Балканот. ФЕТО отвори бројни училишта, интернати и така наречени куки за воспитување во Босна и Херцеговина, Албанија, Северна Македонија, Косово и Србија. По обидот за државен удар, 15 образовни установи Босна Сема во Босна и Херцеговина, за кои турските власти предупредуваат дека имаат поврзано со Гюлен, меѓу кои спаѓа и Меѓународниот универзитет Бурч, се обидуваат да избришат секоја трага на поврзаност со ФЕТО. Наводно, ги смениле собствениците и станале американски образовни институции под називот Global Education. Тоа траеше само една година. Наместо американски, на овие установи од 2018 година почнаа да се виорат и британските знамиња. Тогаш ги презеде британскиот Stirling Education, односно Richmond Park. За да прикријат поврзано со Гюлен одреден број вработени, меѓу кои и директори на овие институции исто така се сменети. Интересно е што библиотеката на Универзитетот Бурч имала 142 дела на Гюлен и за Гюлен. Откако еден локален медиум ја објави оваа вест, сите дела се отстранети. Поранешниот македонски премиер Зоран Заев во еден од своите јавни говори се осврна на борбата против терористичката организација ФЕТО. Македонија поддржува Турција во борбата против терористичката организација ФЕТО и тоа ќе го докажеме со нашето пријателство. Турските власти предупредуваат дека освен во Босна и Херцеговина, институциите кои се доведуваат во врска со Гюлен се наоѓаат и во Албанија, Северна Македонија, Косово и Србија. Училиштето во Србија, за кое турските власти сметаат дека е поврзано со ФЕТО, е затворено, токму како и студентскиот дом во Романија. Судот во Косово казни колеж кој е поврзан со ФЕТО поради кршење на приватноста со поставување камери во канцелариите, учениците и тоалетите. ФЕТО има свој прсти и во туризмот, трговијата и медиумите, обидувајќи се да се прикаже во најдобро светло и со најдобри намери. Освен тоа, на овие простори ФЕТО продолжува да покажува интерес и за присуство во јавните институции. ФЕТО е терористичка организација по мом дубоком уверењу, јер како другачије квалифицирати некога ко покушава да убие демократски изабраног председника или ко баца бомбе на демократски изабран парламент. То е терористичка организација и то су терористи и треба да повуку све оне конзеквенце кои терористи повлаче. Училиштата за кои турските власти истакнуваат дека се поврзани со терористичката организација ФЕТО, според податоците на Даночната управа на Федерацијата на Босна и Херцеговина, должат голем износ на државата. Заклучно со крајот на 2021 година, износот на долгот е над 675.000 евра. Како што се фрла се повеќе светло на Гюленовата паралелна држава, и Гюлен и неговата организација загубија значителен кредибилитет и легитимитет во Туркије, но и во светската јавност. Турскиот председател Ердоган уште во 2014 година најави дека студентските центри на Гюлен ќе бидат затворени во цела земја, што беше голем удар за организацијата. По обидот за државен удар кој е спречен така што народот на Туркије на повик на председателот Реджеп Тајп Ердоган излезе на улиците и поштадите и ја бранеше демократијата и татковината од почистите,
председателот на Туркија издаде декрет за затворање на 2341 институција, меѓу кои се училишта, добротворни организации, синдикати и медицински центри поврзани со Гюлен. Најмалку 19 земји оваа организација почнаа да ја гледаат како терористичка закана и почнаа да ги затвораат неговите училишта. Организацијата загуби приближно 75% од училиштата ширум светот. Во период од 2016 до 2021 година, приведени се стотици илјади лица поврзани со Гюлен, од кои голем број беа уапсени. Турските власти поднесоа барање до Соединетите Американски држави за негова екстрадиција. Меѓутоа, Фетуа Гюлен се уште се наоѓа во Соединетите Американски држави.